Денеска се одржи 22-та седница на Советот на општина Струмица. Имавме 31 точка. Поинтересни точки беа предлог буџетскиот календар за подготовка и донесување на буџетот на општина Струмица за 2020 година, предлог одлука за пристапување кон измена на статут на општина Струмица и нацрт одлуката за пристапување кон измена на статут на општина Струмица. Ги имавме годишните сметки со финансиски извештај на сите средни општински училишта, основни училишта, исто така и за средното општинско училиште Боро Џони, музичко училиште и завршна сметки, финансиски програма за план за библиотеката Благој Јанков Мучито. Исто така имавме и неколку точки за утврдување на потребата од донесување на урбанистички планска документација, за проширување на плански опфати и на крајот требаше по барање на советничката група на ВМРО-ДПМНЕ советнички прашања, меѓутоа тие ја напуштија седницата, нема да коментирам зошто. И 22-та седница на Советот на општина Струмица се одржа без советниците од ВМРО-ДПМНЕ.